Пронајден поголем фрагмент на многу постар живопис во црквата Света Богородица во Тетовски Лешок, што е ретка можност да се презентира трослојно сликарство. Конзерваторите велат дека точната датација ќе ја кажат историчарите, но најверојатно делот од архиерејот потекнува од 13 или 14 век. Живописот од 17 век ќе биде поставен на носач, за да може да се поместува и да се види и постариот под него. Спецификата што откривме трослојно сликарство и методите кои ги применуваме се навистина иновативни, со тоа што ќе дозволиме да се презентира и стариот живопис и тој од 17. Додека тој од 19, каде што има можност, ќе биде сочуван, бидејќи станува збор за живопис со големи оштетувања и слаби карактеристики, каде што треба ќе се отстрани, но каде што може ќе се сочува и ќе се презентира исто така и тој живопис. За таа намена ние направивме еден посебен носач, за да може да го презентираме живописот од постариот живопис. Тој носач ќе биде ставен на местото од 17 век и науката ќе може со помош на отстранување на самиот носач да го види ова сликарство кое е под. На објектите од културно наследство им треба постојана заштита, но конзерваторите работат според тоа колку средства се добиени од Министерството за култура. Дополнително, во државата има само неколку советници конзерватори за цела територија. Предвидено е околу 20 и неколку дена да работиме стручната екипа, бидејќи во фазија работиме според тоа колку средства се одвоени од Министерството за култура. Значи, ние тоа не го диктираме, туку според тоа колку средства се одобрени, ние за тие, нели, средства работиме. Оваа година се минимални средствата, доволни, значи, доволни е малце неблагодарно да се каже, затоа што оваа работа бара големо, големо трпение, внимание и работа. Значи, еве, ние неколку години веќе тука работиме во фази. Се надеваме дека ќе продолжат овие работи во иднина, дека ќе продолжат и дека ќе презентираме целата, можеби, апсида во едно убаво светло за пошироката јавност да може да ја види. Црквите пред се имаат, нели, потреба од заштита. Ние со неколку луѓе во оваа држава ни малку не можеме да одговориме на тие потреби. А важни се затоа што, мислам, културното наследство, пред се сите се фалиме со тоа наше културно наследство и мислам, ако се фалиме, треба да, нели, да превземеме нешто за тоа, соодветно да го заштитиме. Конзерваторите во црквата Света Богородица, која е стара најмалку седум века, ќе работат до половината на овој месец, а потоа одат на реставрација во други објекти во земјава.